Турция е държава, коя в рамките на Европската уния ги брани тия става в на независимостта на Косово и е силен поддръжувач на Сърбия от този аспект. А мораме да бидем искрени дека силината на Гърция в однос на силината на другите държави в регионот е многу поголема од проста причина што Грција е членка и на НАТО и на Европската унија. Дел од јавноста во Македонија сепак со недоверба гледа кон тие добри намери, бидејќи тогаш веднаш се поистоветува со преговорите на Милошевич Мицотакис. Не, вака сега, значи вие ќе се вратите назад, јас ќе идам многу напред. Да, меѓутоа овдека значи оваа иницијатива за добро за посредување помеѓу Република Македонија и Република Грција во однос на спорот со името доаѓа од Борис Тарич, не доаѓа од Слобода Милошевич. Значи, тоа ако сакате да се вратиме 20 години назад, би може да се вратиме 50 и 100 години назад, ама нема да најдеме одговор на прашањата. Доаѓа од Борис Тарич. Кој е Борис Тарич? Дали е тоа најкредибилниот политичар во овој момент од регионот или не? Значи, тоа прво изјавата доаѓа од најкредибилен политичар во регионот. Не само во рамките, значи на потесно на балканскиот остров, туку кредибилен играч во областа и на европски и на светски разбери, кога станува збор за регионот. Ајде да кажеме поранешна Југославија, Балкан и слично. И втора работа. Многу малку аналитичари во Република Македонија успеа да излачат суштината од изјавата, односно од иницијативата на Борис Тарич. Во Албанија и во Бугарија? Не, јас овдека, овдека с македонската јавност остана ускратена за едно овдека видување на работите. Таа дипломатска изјава на Борис Тарич, ако некој посериозно ја посматра, во себе носи или во себе вклучува многу работи. Еве, зборувавме пред малку за црковниот спор. Знаете што вклучува? Па пакет. Дали сега вака да дадеме одговор на прашањето? Дали нас не одговара или не? И уште една работа. Кажете ми, дали некој некаде одбил добронамерно посредување? Прва работа. И втора работа, дали некој овдека е добронамерен или не? Кога станува збор за Борис Тарич, во однос на неговата добронамерност, во однос на Македонија, не сакам да мислам да коментирам. Тоа е толку очигледно и толку е, значи, утврдена државна политика на Република Србија во однос на Македонија, така да ќе ве подстам дека на денот на визната либерализација, 19 декември, значи во Брисел, добивме порака од председателот на Србија. И тој даде таму мощна, јасна и недвосмислена порака. Позицијата на Република Србија, кога станува збор за името Република Македонија, многу убаво кажа. Непроменлива, unchangeable. Ако тоа граѓаните на Република Македонија не сакаат да го слушнат, или ако некој сака да манипулира со оваквите работи, онда окей. Меѓутоа, тој што сака да манипулира, мора да седне од другата страна преку пат од мене, па да седне да разговараме. Од друга страна, па гледиштата од Албанија, од Бугарија доаѓаат и велат дека Македонија е се уште под некој патернализам кон Белград. Дали Албанија не ја признава Република Македонија по уставно име? Зошто станува збор? Знаете како? Не можете да наоѓате мана, а вие да се полош од некого. Албанија ја признава Република Македонија како поранешна Југословенска Република Македонија. Србија признава Македонија како Република Македонија. Еве тука сме, ај сега, како ќе ги сочиме? Како со некого ќе седете и ги сочите овие аргументи? Што ќе ви каже? Сега некој добро намерен, ве мола, мислам, тие прикаде за мали деца. Не, знаете како? Не, али вака, знаете како? Се е во ред. Меѓутоа, во политиката не можете се да сведете на гола реторика. Има дела. Значи, што работите, какви дела превземате и кои се резултатите тоа што го работите, а не само што зборувате. Ако сакате само да зборуваме, окей. Меѓутоа, овде ка станува збор за чинење. Ево, ова чинење, разликата е очигледна. На фокус пишува дека на средбата Милошевич-Глигоров, значи најновиот број, која се случила два дена пред атентатот на Глигоров, се вели дека македонскиот председател тогаш ја одбил влез на Македонија во така наречена некоја мини конфедерација. Дали сте чуле за тоа? Имате ли коментар тука? Така, значи прво, пошто се во Македонија обичаваат кога немаат аргументи, кога станува збор за сегашната политика на Република Србија, па говорат пак Милошевиќ со некакви приказни. Сега, значи, за целокупната македонска јавност и за вас. Значи, ако некој има притужби или нешто да се жали на Слобода Милошевиќ, тоа имаат право само Србите да го прават од аспект и на позитивни и тие што навиваат за него, и од аспект на негативност и тие што беа против него. Од аспект на Република Македонија, се е во сферата на спекулациите. Јас само ќе кажам дека може би првпат во Република Македонија излегува јавно дека најголема жртва на договорот помеѓу Глигоров и Милошевиќ беа Србите во Република Македонија.
Значи, ова не е спекулација, напишено во Фокус, ова е изјава од Иван Стојковиќ која може да се провери. И сега ќе ви кажам таа спекулација. Беше договорено, значи српската државна политика за возврат на услугите на Република Македонија да се повлече од Македонија и србите во Република Македонија да бидат условно кажани жртва на таа приказна. Доказ за ова ви давам затоа што кога станав председател на партијата 2003 година, по првите парламентарни избори, кога ме прими подпредседател на Српската влада Небојша Човиќ, требаше да нашата посета биде проследена на вториот дневник на Српската радиотелевизија како порака кон Македонија. Тогаш знам дека постоеше договор, дека постоел договор помеѓу Глигоров и Милошевиќ, и тоа председателот поранешен Глигоров треба да каже, дека пораки во тој аспект не треба да се пуштаат кон србите во Република Македонија. И знам колку напор требаше, значи колку галама требаше да подигам во владата на Србија, прилогот од мојата посета, значи и кај тогашниот подпредседател на владата на Србија, и кај тогашниот председател на Сојузна република Гостај Војслав Коштуница, додат во вториот дневник на Српската радиотелевизија. Така да, од многу мал дел од настаните од пред 20-ти на години во Република Македонија се разјаснети, некои од намерни причини, некои од ненамерни причини, меѓутоа постојат многу неразјаснени работи. Еве, мислам дека сега разјаснивме една. Охридскиот договор го споменавте, тој предвидува поголемо вработување пред се на албанците. Колку сте вие задоволни од присуството на Србите во јавната управа, во државната администрација? Овдека не станува збор за задоволство или незадоволство. Значи, обично, проблемот е следен. Европската Унија, за да го разреши проблемот на соодветна и правиша застапеност која беше на штета на албанците, направи една, ние Србите сакаме да кажеме, медведја услуга на Република Македонија. И јас таа услуга не ја сметам за добронамерна. Може би албанците ја сметаат како добронамерна. Да, они имаат сигурно причини да ја сметат како така, и тоа ќе кажам. Да, меѓутоа ние имаме еден од бенчмарковите или реперите за членство во Европска Унија е капацитет на администрацијата. Ние успеавме, значи за овие неколку години администрацијата не да ја условно кажано квалификуваме за наредниот чекор, за наредниот степен преговори за членство во Европската Унија, не го успеавме администрацијата да ја, условно кажаме, сведеме на едно многу ниско ниво. Зошто го велам ова? Затоа што велам, значи, воопшто не се водеше сметка за прием на кадри, за квалитетот на кадрите кои се примаат и за сето оно што е потребно, една администрација во понатамошниот период да дава успешни резултати. Од тој аспект, јас сум не само незадоволен, туку и воопшто не сум среќен на таквите решенија. А што се однесува до Српската заедница, се трудевме тој дел мал што ни припаѓа од она што се нарекува соодветна и правишна застапеност, да го подполнеме на адекватен начин. И тука сме во предност во однос на другите заедници од аспект на образованието, затоа што по сите пописи во Република Македонија, Србите во Република Македонија се најобразована национална заедница, највише доктори на науки има, највише факултетски образование и слично. Обично Србите биле дел од коалицијата на СДС. Дали постојат некои услови кои може би сега би ве испровоцирале да ја напуштите соработката со ВМРО-ДПМНЕ? Сега, јас има, па кредото на партијата е мошно јасно. Значи, сигурни партнери, незгодни сојузници, а ако треба и лути непријатели. Во зависност од проценката на намерите на оној со кого соработувате. Во прв момент, кога ќе почувствувате, значи, дека постои несериозност или неспремност да се испочитуваат, значи, обврските кои се договорени, веќе дигате ручно. На вториот, третиот и четвртиот веќе отварате простор. Како е вашето чувство? Затоа ви реков пред малку кога ме слушате, значи, по политиката нема, не ме размислуваме во минато свршено време. Минато не свршено со трите време. Точки. Со точки. Добро. Дали Европа може би го менува, ја менува сликата за лошите Срби на Балканот, кои еве и новите лидери во Србија сега гласно ја кажуваат својата евроатланската перспектива на својата земја, но дали тоа само го говорат, а со едно око сепак гледаат кон Русија? Знаете, Русија е фактор на меѓународната сцена. Ако не ја гледате Русија, правите грешка без обзир дали се евроатлантски значи усмерени или не. Погледнете само една Германија. Колку е, значи, она евроатлантски определена, значи, она е клучна држава на Европската Унија, членка на НАТО, али е за најтесни врски и за најтесна соработка со Русија. Од кои причини? Од причини големиот руски пазар и енергенците кои доаѓаат од Русија во Германија. Така да не гледам зошто некој. Ова се, значи, размислување од старите клишеа. Ако сте против овие, сте за овие. Не, во политиката постои само единствено, значи, равенка, тоа е кој интерес и во кој момент државата ги задоволува.
Тоа се незините партнери во тој момент. Е, за крај да ве прашам, како гледате на ова